дојде наш друг пријател и стручен човек од Бугарија, што ќе ни помогне и верувам дека вие тоа ќе го искористите на најдобар начин. Бидејќи ќе биде тоа неделно, па пауза, па неделно и така натаму, или месечно. Искористите многу, учете во меѓувреме, прифаќајте све што мислите и понатаму форсирајте го. Ви благодарам многу што одлучивте да помагате на Македонскиот олимписки комитет и на борењето. Секогаш пријателски имаме чувство спрема нашите пријатели, колеги и спортисти во Бугарија и тоа ќе го видите. Поздравете ги сите и се најдобро. Мене е многу пријатно да сум тука. Имам многу пријатели, како преди. Познаваме се, така че ќе направиме најдоброто което треба. Фала ви многу. Се заблагодаруваме, претседател на Олимписки комитет, што ни помогнавте овој голем проект да се реализира токму во спортот на борењето. Знаејќи колку и други спортови имате на товар при вас, но знаете дека борењето е нетрадиционален спорт. Во последните години борењето имаше многу голем пат. Благодарение на вас, од кога дојдовме на новото раководство, заедно успеавме досега и големиот долг и забраната што имавме према УБВ да ја тргнеме, почнавме со кампови со деца и сега најбитното што треба национален спорт да ни биде борењето да го развиеме. Овој семинар ќе додаде многу во тоа, што тренерите ќе можат, за да добиеме добри спортисти, мора да имаме и добри тренери. И затоа сме почнале од тренерите, со семинари, со тренер што ќе биде година дена тука при нас, па ако треба и ќе пуштиме веќе тренери полека, полека на семинари од други земји што ќе се одржат заедно со Олимпискиот комитет, за да можеме борењето да го вратиме сјајот што го има порано. За мене е удоволствие да съм в Македония, сред моите македонски приятели и всичко онова, което имам събрано като опит, да им го предам. С това се надявам македонската школа да порасне с още една-две степени нагоре. Имат квалитет, имат амбиция. Много се радвам да видя толкова клубове, че има в Македония. Някои имат проблеми с материалната база, но имат най-важното. Имат сърце, имат желание. Така че с такова желание и с такава душа не може да не стане. За мен е висока чест да съм в Македония, благодарение на огромната помощ на Македонския олимпийски комитет, който създаде цялата организация между УВВ, Световната федерация по борба, и Македонската федерация по борба, за да се проведе този семинар за всички македонски треньори. Благодарение до Олимписки комитет и Федерацијата на Република Македонија, што ни овозможи да донесат еден голем стручњак од Бугарија. Знаеме дека од Бугарија потекнуваат многу, многу врвни спортисти и тренерот што е тука е голем стручњак и веруваме дека во овие година дена ќе научиме ние младите тренери како да се работи со млади деца, како да се прават програми, четиригодишни циклуси и верувам дека од овој тренер ќе научиме многу и ќе имаме резултати понатаму.